Шаховскиот клуб Каменица САС од Македонска Каменица направи голем успех, откако клубот по неговото основање во 2018 година обезбеди влез во втората шаховска лига на Македонија. Шаховскиот клуб Каменица САС е формиран како продолжение на шаховскиот клуб САСА, кој пред 35 години имаше значајна улога во македонскиот шах. Пласмот во втората лига за шаховскиот клуб Каменица САС е потврда за успешната работа на клубот, а малото рударско градче се брои меѓу најспортските градови во Македонија, на што може да позавидаат и поголемите градови, кои немаат толку активни спортски клубови во речиси сите спортови. Во моментот клубот со четири млади свои натпреварувачи учествува на државното првенство за млади категории што се одржува во Струмица. Претседателот на клубот Лазо Стаменковски истакна дека е горд на успесите и значењето на овие резултати за сите љубители на шахот во градот. Претходно, седум шахисти учествуваа на силен меѓународен турнир Играме шах за Кочани, кој имаше хуманитарен карактер и сите собрани средства беа донирани за настраданите во големата трагедија од кочанската дискотека. Лазо Стаменковски имаше одличен настап, освојувајќи 6 поени од девет партии, што му донесе делба на 11-тото место, но и медал за најдобар шахист со рејтинг под 1900. Втората индивидуална награда ја доби Санди Ивановски, кој доби признание за најстар шахист со најмногу освоени поени, што е потврда дека шахот не познава граници, дека шахот е наменет за секого, а притоа шаховскиот клуб Каменица САСА ќе има значајна улога во македонскиот шах.